Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите дијамант торта. Почнуваме со подготовка на корите. Јајцата ги кршиме, ги делиме белките од жолчките. Со миксер ги матиме белките. Го додаваме шеќерот. Откако шеќерот ќе се растопи, го исклучуваме миксерот. Ги додаваме брашното, прашокот за печиво и лешниците. Мешаме со лопатка додека смесата се соедини. Потоа ја распоредуваме смесата во два тркалезни калапа за печење обложени со хартија. Калапите ги ставаме во рерна. Печеме 20 минути на температура од 200 степени. Во меѓувреме го подготвуваме фило. Во тенџере на оган го ставаме шеќерот да се пржи. Мешаме со лажица. Во садот со жолчките ги додаваме прашокот за пудинг и 300 милилитри млеко. Мешаме со жицата. Преостанатото млеко од мензурата го налеваме во тенџерето на оган со карамелот. Во тенџерето ги додаваме карамел бомбоните. Мешаме со лажица додека карамелот и бомбоните се растопат. Потоа во тенџерето ги додаваме жолчките со прашокот за пудинг. Мешаме со лажица. Откако кремот ќе ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Во сад за матење со миксер го матиме путерот додека стане пенест. Го додаваме изладениот крем. Матиме со миксер додека филот се соедини. На чинија за торта ја ставаме првата кора. Премачкуваме со фил. Врз филот ја ставаме втората кора. Целата торта ја премачкуваме со фил. Во длабок сад ги ставаме прашокот за шлак и млекото. Матиме со миксер додека шлакот ја добие потребната цврстина. Потоа го ставаме шлагот во готварски шприц. Со шлаг ги украсуваме страничниот дел и крајот на горната површина на тортата. Дијамант тортата декорираме со три жолто-портокалови шеќерни цветови и два зелени шеќерни листа. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 2 часа.